Почитувани, нов ден, нов скандал на власта. Генералниот секретаријат на владата, со потпис на Игор Јанушев, склучил договор тежок речиси милион евра за озвучување на отворен простор, осветлување на отворен простор, видео ѕидови, бина, конструкција за покривање на бина, опрема за симултан превод и техничка поддршка. Еве го договорот. Иако власта сака да претстави дека опремата е за симултан превод, симултан превод има најмалку. Со тендерот всушност, власта купува скапа опрема за промоција и организирање на настани, озвучување, микрофони, видео ѕидови, шатори, дрон, камери, дим машини, светлосни ефекти. Со еден збор, целосна сценографија за кампања. Дали граѓаните со народни пари ја плаќаат партиската кампања на ВМРО-ДПМНЕ за овие локални избори? Оваа злоупотреба на народни пари мора веднаш да запре. Бараме итно поништување на договорот и одговорност од сите инволвирани. Бараме итна реакција на Антикорупциската комисија и јавното обвинителство. Ова е класичен пример за предизборна злоупотреба на институциите и парите на граѓаните, за која мора да има одговорност. Наместо пари за поголеми плати, за подобрување на животниот стандард на граѓаните, владата на ВМРО-ДПМНЕ и Мицкоски расфрла милиони евра само за нивни партиски интереси. ВМРО-ДПМНЕ ја третира државната каса и парите на граѓаните како свои. Македонија е држава на сите граѓани, а не сопственост на ВМРО-ДПМНЕ. Одговорност мора да има. Ви благодарам.